дали е точно тоа што се дискутираше и лесно опозицијата ја почна како дискусија во моментот дека во Северна Македонија има можност да дојдат мигрантите? Треба да знаеме дека пред се тоа треба да го потврди власта со кого разговарала, дали е вистинито. Доколку го потврдат тоа, треба да се види на кој, значи не е потврдено пред се. А доколку се потврди, треба да се види под кои услови. Пред се треба да знаеме дека сите тие луѓе кои што стигнале до некоја земја, во случајов Британија, имаат право да аплицираат за азил и за престој во таа земја. Доколку бидат спречени во тоа и пратени во Македонија, тогаш имаме голем проблем каде што не смее да се дозволи Македонија да биде земја соучесник на прекршување на тие нивни права. Тоа е број еден. Број два, доколку немале друг избор и морале да се сложат на такво нешто, треба да се видат следните услови, дали тие луѓе ќе бидат слободни или ќе бидат затворени. Го знаеме случајот со Албанија, односно договорот помеѓу Албанија и Италија, каде што на територија на Албанија е направен камп од Италија и кој што Италија го менаџира и го обезбедува, и каде што Албанија малтене не може да се меша што се случува таму. Такво нешто не смееме да прифатиме, бидејќи Македонија е слободна земја на слободни граѓани и не смееме да имаме луѓе кои што се затворени.